Одбележан светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, како и неделата на Црвениот крст во Македонија од 8 до 20 мај, се сретнаа со корпоративниот сектор, луѓето кои ја овозможуваат нивната дејност. За нивната поддршка на нашите активности, како и поддршката на хуманата мисија на Црвениот крст. Нивното значење е многу големо, бидејќи без нив не можеме да ги организираме нашите активности. Нашата организација, знаете дека има голем број на волонтери, плејада на волонтери кои имаат различни идеи, активности, проекти. Затоа ни е многу битен корпоративниот сектор и нивната помош во реализација на сите оние наши активности. Битолскиот Црвен крст ваквите средби ги организира традиционално секоја година со цел благодарност, но и продолжување на континуитетот на соработката.